Добро вечер. Дневник 2 на О2 телевизија. Во него за јавната расправа за измените на Генералниот урбанистички план за Охрид 2014-2024 година. Во село Куратица ќе се организира сафари со джипови и сафари со магарине. Со цел да се привлече странските туристи. Колку и дали во Охрид се градат скривници во зградите кои што се градат. Цената на зеленчукот на пазарот е превисока, се жалат граѓаните. Заводот за неврологија во Струга или познат како диализа ќе се надоградува. Покрај овие вести, подневников избор на вести од светот и спортот. Гледајте ме. Јавна расправа за Генералниот урбанистички план за Охрид за 2014-2024 година. Најмногу внимание привлече студен Чишкото блато. Дали во Охрид се градат скривници во новите објекти? Наводна ненадејна воена вежба во Русија ги вознемири сите. Јавна расправа за измените на Генералниот урбанистички план за Охрид 2014-2024 година. Најмногу внимание на истата привлече ревитализација и заштита на студенчишкото блато. Генерално, ставот е стручни лица да ги утврдат точните граници на остатокот од студенчишкото блато, со цел истото да се ревитализира и заштити, додека намената на другата површина од урбаната заедница 17.1, во која што спаѓа из блатото, да се планира со детален урбанистички план кој треба да биде донесен во иднина. Да се утврдат точните граници на остатокот од студенчишко блато, со цел истото да се ревитализира и заштити, намената на другата површина од урбаната заедница 17.1, од која дел е и блатото, ќе се планира со детален урбанистички план, кој треба да биде донесен. Ова беше истакнато на денешната јавна расправа за измените на Генералниот урбанистички план за Охрид 2014-2024 година. Представникот на Билатералниот секретаријат при Министерството за животна средина Дејан Пановски посочи дека при донесување на ДУП за оваа урбана заедница врвен приоритет треба да биде заштитата на животната средина и Охридското езеро, што се однесува до промените на Генералниот урбанистички план на потекот што го опфаќа студенчишко блато. Денес видовме дека се предвидува мешана намена, меѓутоа важно е тоа што е предвидено да се даде степен на заштита на остатокот од студенчишко блато, додаде Пановски. Владата со свој заклучок, значи донесен врз основа на Министерството за животна средина врз основа на студијата, признава постоење на студенчишко блато како остаток, ја признава неговата важност, значи со документ со заклучок, бара од општината да утврди граници на строга заштита, значи оние граници што ќе се определат со деталниот потоа урбанистички план, и да се однесува општината кон тој заштитен сегмент онака како што е според сите домашни меѓународни конвенции. На јавната расправа се зборуваше за тоа во чија собственост ќе биде студенчишкото блато, како и за тоа во колкав обем ќе се гради. Самото уништување на студенчишко блато е започнато многу одамна, со претворањето на тој простор во градска депонија, огромни количини на шут и дури комунален отпад. Истакна денешната јавна расправа раководителот на секторот за урбанизам Бранко Арнудов. Локалната самоуправа, значи го блокира 70 хектари просторот и изработи студија за се утврдат границите на блатото, во која студија се утврдија некои граници на блатото, на некои десетина хектари од блатото, и таа студија беше одобрена од страна на Советот и доставена до Министерство за животна средина во понатамошна постапка. На денешната јавна расправа својот став во име на граѓаните го искажаа представниците од невладиниот сектор. Наш став е дека ова е редкост, блатниот систем е редкост, поврзан со езерото, и треба ние како граѓани на Охрид да сториме се за да ова биде заштитена зона. Несомнено дека има голем број ендемски видови на лекачи, во случајов се 4, имате исто така ендемски видови на водоземци, планари и ред други животни хабитати, кои што сепак треба да се посвети повеќе акцент на нив и на нивната заштита. Заинтересираните лица и субјекти може да достават забелешки по предлог планот во рок од 10 дена од одржување на стручната расправа, односно заклучно со 26 март 2015 година.
Во врска со денешното јавно излагање на Генералниот урбанистички план за урбана заедница 17.1 Студенчишко блато, сакаме да информираме јавноста дека собствениците на земиштето во урбана заедница 17.1 и местна заедница од Рача се согласуваат и ја поздравуваат иницијативата за урбанизација на овој дел од Охрид. Јавно искажуваме поддршка и согласноста за урбанизација на нашите приватни имоти, затоа што никој нема право да не го одземе правото на урбанизација на земиште на кој што нема ни Б од блато, се вели во сообщението од местната заедница Рача. Застануваме за односењето на Генералниот урбанистички план што се однесува за овој дел од Охрид, затоа што со сегашниот кој е донесен во 2006 година, нашите имоти се блокирани во однос на остварувањето на нашите права за градба, затоа што на тој простор некогаш постоело блато со сегашниот Генерален урбанистички план. Е предвидена строго заштитена зона, иако години наназад не станува збор за постоење блатен простор, се вели во сообщението од местна заедница Рача, подпишано од председателот Зоран Пазарковски. Ние досега неосновано на 80% од површината не можеме да ги остваруваме нашите права за градба, иако станува збор за наши лични имоти. Факт е дека на овој простор блато од многу одамна не постои. Оној мал дел за кој се вели дека е блато е само ревитализација на некогашното блато. На денешното излагање јасно беше кажано дека станува збор за површина од околу 70 хектари, која најголем дел е во приватна собственост на жителите на населба Рача. И на тие имоти нема никаква појава од блато, но заради законот со кој целата површина од каналот кај хидробиолошки завод до реката Рача беше прогласена за заштитена зона, ние немавме право на градба и урбанизација на нашите приватни имоти, за кои уште еднаш ќе напоменеме дека зафаќаат околу 50 хектари и таму нема блато. Подсетуваме дека во изминативе 30 години блатото најпрво беше деградирано и уништено. Пред 30 години тука се изради постоечка пешачка патека и оттогаш во континуитет сите изминати години тука се депонираше градежен отпад. Па би сакале да ги прашаме еколошките друштва каде беа тогаш да го заштитат блатото, се вели во сообщението од местна заедница Рача. Сафари со джипови и сафари со магарења. И оваа година жителите на селото Коратица со уникатни и интересни понуди ќе привлекуваат странски туристи. Председателот на местната заедница Горан Ангеловски нагласува дека на туристите им се нуди една несекојдневна можност да се запознаат со недопрената природа и да пробаат традиционална селска храна. Жителите на Коратица и оваа година со уникатни понуди ќе привлекуваат странски туристи. Како што информира председателот на местната заедница на ова село Горан Ангеловски, подготвена е посебна понуда која ќе биде доставена до сите туристички агенции. Ангеловски истакнува дека официјално од оваа година на туристите ќе им се понуди сафарито со джипови, при што тие ќе имаат можност да се запознаат со убавините на Плакенска планина, која не е доволно истражена. Едната понуда е од Коратица, одиме преку Речица, Плаке, Плакенска планина, посета на Плакенска планина, 2023 надморска височина, или втората рута може да биде преку Плакенска планина, Мазатар, слегуваме во Дебрца, во Брежани, одиме Велмеј, Белчишта, Злести и повторно доаѓам во Коратица. Покрај оваа понуда, жителите на село Коратица веќе 8 години на странските гости им нудат едно несекојдневно доживување, односно прекујавање на магариња да се запознаат со недопрената природа и традицијата на овие простори. Во склоп на тоа им нудиме пред доаѓање во селото, може да посетат валавиците во Речица, од тука доаѓат во Коратица, па ги чекаат магарињата и едно, два до три часа имат планинарење. Ангеловски нагласува дека бројот на заинтересирани странски гости за овој вид на туризам од година во година е се поголем. Тој додава дека нивните очекувања за оваа година се дека ќе ја надминат бројката од 3000 посетители од претходната година. Дали градежните фирми и надлежните институции мислат на сигурносната состојба на своите сограѓани? Дали при градба на новите објекти се практикува да се градат и за солништа со одветно планираната бројка на станари? Под чија институционална надлежност се за солништата и дали се во соодветна состојба за да засолнат загрозени граѓани во случај на војна или елементарна непогода? Одва телевизија не доби никаков одговор, нити од локалната самоуправа, нити од градежните фирми. Од локалната агенција за недвижности пак вела дека нема пракса на градба на засолништа.
Дали се градат за солништа за спасување на граѓаните во случај на војна или елементарна непогода во рамки на новоизградените објекти? Колку за солништа има во Охрид и во каква состојба се? Молк, граѓаните често ги поставуваат овие прашања, а одва телевизија стапи во контакт со неколку градежни фирми и на прашањето дали внимаваат при изградбата на новите објекти да има и соодветно за солниште во согласност со бројот на станови, но не добивме никаков одговор. Од агенцијата за недвижности Наш ваш дом велат дека според градежните нормативи и закони треба да постојат за солништа, но за жал ги нема. И во новите објекти скривници можеби по градежни нормативи постојат, али не се градат. Ако некој смета и се осека засегнат од овој одговор, слободно нека излези пред агенцијата Наш ваш дом и нека ми презентира кај се тие скривници и на јавноста. Паркинг простори не градат, а не скривници. Иванчик вели дека би било добро да има придржување до нормите за градење, но очигледно е дека праксата досега го покажала обратното. Тој исто така додаде дека воведени се нови закони кои морално ќе ги обврзуваат градежниците да се држат до одредени правила при градбата. Со воведувањето на таа нова законска пракса ќе бидат и самите купувачи посигурни за тоа каде ги вложуваат нивните средства. Градежните фирми и локалната самоуправа молчат на оваа тема. На прашањето дали воопшто се внимава при изградба на нови објекти да има и соодветно за солниште во согласност со бројот на станари, под чија институционална надлежност се за солништата во градот и дали истите ги исполнуваат стандардите во случај на војна и елементарни непогоди, Одва телевизија не доби никаква информација. Одва телевизија деновиве ќе ја истражи состојбата на веќе постоечките скривници во Охрид. Рускиот председател Владимир Путин нареди да се стават во целосна борбена готовност Северната флота и воздушното десантните единици и западниот воен округ во рамки на проверка, изјави министерот за одбрана Шергеј Шојгу во Националниот центар за објавување со одбрана на Русија. Скоро милион луѓе излегува денеска на улиците на бразилските градови за да побараат оставка од председателката Дилма Русеф поради лошата економска состојба во државата и големиот број на корупцијски скандали за кои што ја обвинуваат. Рускиот председател Владимир Путин наредил ненадејни воени вежби, Северната флота во полна борбена готовност. Петдневни вежби покрај Северната флота од денеска започнали и падобранските единици. Дел од вежбите се 38.000 војници, над 55 воени брода и подморници и 110 авиони и хеликоптери, соопштил рускиот министер за одбрана Сергеј Шојгу. Новите предизвици и закани на воената безбедност бараат понатамошно јакнење на воените капацитети на оружените сили, изјавил Шојгу. Главната цел на маневрите е процена на способноста на оружените сили на Северната флота во исполнувањето на задачите за обезбедување на воената безбедност во Руската Федерација во регионот на Арктикот, истакнал тој. Десетици илјади лица денеска присуствуваа на протести во над 74 градови во Бразил или протестирале околу 580 илјади граѓани кои до председателката Дилма Русеф испратиле барање за отпочнување поставка за импичмент. Учесниците на протестите кои минаа мирно ја обвинуваат Русеф дека е одговорна за корупцијата во власта. На собирите беа носени транспаренти со написи «Импичмент за Русеф» и «Корупција уште колку долго ќе остане тука». Британската агенција оценува дека шансите се мали да Русеф даде оставка или да биде соочена со изгласување на неповерение, само 3 месеци откако го презема својот втор 4-годишен мандат. Денеска во Бразил се одбележува 30 годишнината од обновата на демократијата под водецениската воена диктатура. Заводот за неврологија во Струга, познат кај пошироката јавност како Диализа, во план е да биде надограден со уште еден сегмент во нивната работа, а тоа е трансплантација на бубрег, за кој што е потпишан и договор. Подготовките се во тек со стручен кадар од клиниката во Скопје. Заводот за неврологија во Струга или попознат како Диализа е институција која што ги офаќа за лекување бубрегот и компликациите на бубрегот во целина. Тоа значи диагностика, лекување на бубрежните заболувања и диализа. Заводот подоцна беше дополнително надграден со уролошко деление, со кое многу луѓе тука се спасуваат од диализа, токму со интервенциите на тоа оделение. Крајната фаза за која се залагаат во овој завод е токму и самата трансплантација. Значи, крајната фаза треба да биде да се тука направи уште последниот чекор, односно последниот сегмент, а тоа е трансплантацијата. Во план е тоа, подпишани се и договори, значи, трансплантацијата би се одвивала во неколку варианти. Во прва фаза може тоа да биде, значи, тимот од Скопје да доаѓа тука, да се
прават трансплантации, да се прават нашиве млади лекари да се едуцират. Според извештајот за интернационален регистер за донирани органи, Македонија ја има в броја на помеѓу 10 земји со најразвиена трансплантација на органи од жив донатор. Од вкупно 71 земја кои се вклучени во овој извештај, Македонија се наоѓа на високото 8 место. Токму поради тоа претедничката канцеларија од Струга директно се вклучи во оваа кампања. Сме учесници во измените и дополнувањата на сите законски решенија кои што ја тангираат оваа област и од една многу хумана причина, заради тоа што имаме сограѓанин кој што тоа е професор Сонја Столеска, кој што 14 години живее со трансплантиран бубрег и затоа сакавме на македонските сакавме на македонските граѓани да им дадеме еден пример како треба да се биде хуман во ваква ситуација. Заводот за неврологија во Струга е единствена од ваков тип здравствена институција во држава, во која покрај хемодијализата се врши откривање, диагностицирање и лекување на болните со хронична бубрежна болест. Во овој завод се лекуваат 200 лица од нашата држава, како и 20 лица од Албанија. Високи цени на Охридскиот зелен пазар. Нашите сограѓани разочарани и збунети од превисоките цени, најмногу на краставиците и доматите. Продавачите на ран, зеленчук и овоше вела дека цените на овие производи најмногу зависат од производителите, кои поради ниските температури изминативе месеци имаа поголем трошок за грејење, а исто изголемените цени на бензинот придонесуваат за повисоки цени и на зеленчукот и на овошето. Зголемени цените на овошјето и зеленчукот. Високите цени на краставиците, доматите, како и бананите, беа многу актуелни пред почетокот на Великденските пости. Но не само тогаш, туку и трета недела како трае постот, цените на овошјето и зеленчукот расте, а никако да опадне. Зелениот пазар во Охрид препон со купувачи, но и со незадоволни лица поради зголемените цени на производите. Па, бога ми и се, према стандардот, према плата, што немат луѓето ни работа, се. Сите се повисоки цени, зеленчуки и сите други работи. Скапи се за нас. Високи цени. Не се високи. Нормално, како секоја година. Цените на зеленчукот и овошето кон крајот на минатиот и во почетокот на овој месец скокнаа и поради ниските температури, што придонесува за дополнително зголемување на трошоците за грејење. Според продавачите на ран зеленчук, зголемените цени се последица на високите цени на бензинот, огревното дрво и на други енергенци, кои производителите ги користат за загревање на оранжериите и пластичните фолии. Сега се намалени цените. Такви се цените. И годинава како ше е вака, поплави, ова, она. Пред Великден гарантирано е дека ќе бидат намалени цените, барем кај мене. Ова спекто е скопен, хванта, што е таму. Ова зеленчукот оди кавадарци, многу е скапо горивото, значи многу мават ден на 5 дена риотом на горивото. Не цена скопи е, не е до нас нише. Цените секогаш пред Великден се покачуваат. Вистина сваќам јас дека се немат пари, ама и тој производителот, например, и тој што произведуват, и тој губи. Ако ќе дојдит Байрам, ова она знаат да намалат цена. Сега многу редко се намалуваат на некои сосема малечки артикли нешто. Според податоците од статистика, Охридскиот зелен пазар спаѓа во најскапите во земјава. Да се надеваме дека барем после Великден цените на пазарот ќе бидат намалени. За прв пат во историјата запрен е порастот на штетни гасови. Ова е прв пат во последниве 40 години да не е забележан пораст на испуштање на јаглерод диоксид во атмосферата во година во која во светот немаше поголема економска криза. Сепак ова не значи дека треба да престанеме да се грижеме и важно е да направиме се за да се намали загадувањето на атмосферата. Емисијата на штетни гасови во изминатата година стагнирала. Од Светската енергетска агенција соопштија дека за прв пат во последните 40 години не е забележан раст на испуштање на јаглерод диоксид во атмосферата во година кога во светот немаше поголема економска криза. Количеството на јаглерод диоксид испуштено во атмосферата во 2014 година било на ниво од 32 гигатони, исто како и предходната година, објавила Светската енергетска агенција, која истакнала дека ова е охрабрувачки резултат. Стагнацијата на испуштањето на јаглерод диоксид експертите го објаснуваат со промената на видот на енергија, што го користат Кина и земјите од Организацијата за економска соработка и развој.
Родителите се вклучуваат во грижата за правилно насочување на учениците. Во основното училиште Свети Климент Охридски се одржуваат часови на кои родителите одржуваат предавања, објаснувајќи ја својата професија. На овој начин, педагогот од ово училиште вели дека учениците се учат на она што е најважно и се подобрува комуникацијата помеѓу сите вклучени страни. Во посредна првиот ден на пролета, денес учениците имаа презентација за важноста за заштитата на Охридското езеро. Заедничка грижа за правилно насочување на учениците. Родителите и наставниците од основното училиште Свети Климент Охридски во заедничка соработка работат на овој проект, вели педагогот од ова училиште Славица Илич. Родителите ги вклучуваме во низа активности како на најдобар начин би ги приближиле во воспитно-образовниот процес, во кој подеднакво се важни не само учениците и наставниците, туку и самите родители, потенцира педагогот. Мислам дека родителите покажуваат на вистина големи интереси, заинтересирани се и немаме никакви проблеми. Напротив, тие баш имат позитивен однос кон овој проект. До сега се вклучивме неколку родители, планираме во текот на овој и идниот месец да вклучуваме други во разни области. Денес имаме стручњак од областта на биологијата, бидејќи и месец март е месец на екологијата на првиот ден на пролетта. Родителот кој денес им држеше предавање на учениците им зборуваше за важноста за заштитата на езерото, вели Илич. Станува збор за Душица Илич Боева, која работи во Хидробиолошкиот институт, која преку својата специфична професија им објаснуваше на најмладите за важноста за заштита на езерото и животната средина. Ова е еден од начините каде што може да се доближи до децата, особено од училишна возраст. Конкретно за мојата професија е нешто што навистина почетокот се наоѓа во дури и предшколска возраст. И во иднина ќе продолжиме со вакви активности на начин кој е најдобар за правилно да се насочуваат учениците, вели Илич. Ке имаме најразлични презентации од страна на родителите од најразлични области како здравство, екологија, грижа за здравјето и слично, објаснува педагогот. Само заедничката комуникација ќе придонесе за правилен развој на учениците, истакна Илич. Денес учениците на Средното училиште Свети Кирил и Методи организираа сајм на Мартинки за прв пат под мотото «Честито баба Марта». Веде директорката Славица Костовска вели дека вакви активности ќе им помогнат на учениците се повеќе да се збогатат духовно, образовно и воспитно во секој поглед. Ученичката заедница ја организираше самата програма, а средствата ќе се искористат за потребните материјали на заедницата како маркери, хартија и слично. Учениците донесоа направени мартинки како и храна, колачи и сокови. Денеска по повод христијанскиот празник Летник во Средното економско училиште Свети Кирил и Методи беше организиран сајм на мартинки. Во училиштето се организираат многу активности на ученичката заедница која организира различни манифестации, со што ќе ги заангажираат учениците со многу активности, со што ќе се збогатат духовно, воспитно и образовно во секој аспект, вели веде директорката Славица Костовска. Се организира сајм на мартинки по повод празникот Летник, што беше во саботата. Учениците донесоа подготвени мартинки, донесоа колачи, секој што сакаше. Тука се најдовме и ние, наставниот кадар, и родителите, и всушност преку Министерство за образование и наука е промовиран проект со работка на ученици, родители и наставен кадар за подигнување на нивото на воспитување кај учениците. Со ваквите активности ми се чини ке ги вратиме младите во реалноста, ке ги оттргнеме од социјалните мрежи, ке ги поттикнеме да бидат креативни и полни со енергија, вели Костовска. Председателот на ученичката заедница Ивор Истески вели дека собраните средства ке ги искористат за ученичката заедница за купување на маркери, листови и други останати материјали. Овај сајм ни беше наш само изговор за да можеме да ги натераме нашите соученици да се дружат, да се забавуваат и да имаат среќни моменти поминати во ова училиште. Значи, се организиравме, сите имавме некоја обврска, се договоривме, имаше одредени деца правеа мартинки, одредени деца изработуваа јадења, имаме пијалоци, различни
работи од вуница, имам исто така изложба на слики кои ги изработија учениците од ова училиште. Денешната активност во Средното економско училиште е само показател колку учениците можат да бидат креативни и упорни во своите намери. Програмата ја организираа самите ученици со максимална поддршка на ВД директорката Славица Костоска. Програмата беше збогатена со настап на културно-уметничкото друштво Гердан од Охрид, читање на верувања за празникот Летник и изведба на две англиски песни на ученичката Теодора Настоска. Засега непознат сторител извршил тешка кражба во црквата Свети Димитрија во Струшкото село Октиси и одзел 4 кандила поставени кај црковниот ултар на иконите. Кражбата е извршена во периодот од декември минатата до март ова година. По претходно насилно кршење на цилиндарот од главната влезна врата на црквата од северна страна. Сторителот употребил тврд предмет со кој насилно ја оштетил металната заштитна решетка од влезната црковна врата. Откако влегол во внатрешноста на црквата, тој извршил пребарување на црковните простории, пошто противправно ги одзел 4 кандила. На лице место извршен е увид, а полициската станица струга работи на расветлување на случајот и пронаоѓање на сторителот на ова вандалско дело. Швајцарецот Федерер и шпанецот Надал ги продолжуваат надпреварувањата на новогодинешното издание на Мастерс турнирот Индијан Велс после лесните победи, додека седмиот носител Станислас Вавринка беше елиминиран. Кај жените Серена Вилијамс експресно до наредната фаза, исто како и низината сонародничка Стивенс. Во одва и за надпреварите од НБА лигата, а таму Атланта стигна до 52-та победа, а со тоа се изедначи по бројот на победи со Голден Стејт Вориорс. Легендарниот Федерер, шпанецот Надал и чехот Бердих остварија сигурни победи на првите настапи од овогодинешното издание на Мастерсот Индијан Вилс, додека седмиот носител Станислас Вавринка беше елиминиран со 2:1 во сетови од 27-годишниот аутсайдер од Холандија, Робин Хасе, кој се наоѓа на 104-та позиција на АТП листата. Швајцарскиот ас Федерер во првиот дуел на турнирот во Калифорнија оствари победа над аргентинецот Диего Шварцман со 6:4 и 6:2 и во наредното коло ќе игра против италианецот Андреа Сепи. Рафаел Надал во лесната победа над Игор Сислинг со 6:4 и 6:2 подсети на својата стара форма и во наредното коло ќе игра против домашниот тенисер Доналд Јанг, а Бердих со победата над украинецот Стакховски со 2:0 си обезбеди тикет за наредната фаза каде ќе ги одмери силите со Стив Джонсон. Најголемото изненадување досега го придади холандјанецот Робин Хасе, кој по трите одиграни сета успеа да го елиминира швајцарецот Станислас Вавринка. Пласман во наредната рунда обезбедија и Жил Симон, Стив Джонсон и Томи Робредо. Кај дамите Серена Вилјамс експресно ја совлада казахстанската тенисерка Зарина Диас со 6:2 и 6:0 во сетови и најави дека атакува на освојување на пехарот кој го бойкотираше дури 14 години. Покрај Серена, пласман во наредната рунда обезбедија и нејзината сонародничка Слоан Стивенс по тешкиот дуел со русинката Светлана Кузнецова. Пласман во наредната фаза обезбедија и Халеп, Наваро, Плишкова и швајцарката Тимеа. Синоќа во НБА лигата се одиграа 8 нови надпревари, а гостинските екипи дури на 5 од дуелите излегоа како победници, додека на домашен терен успеа да слават само Оклахома, Сан Антонио и Феникс. Атланта по синоќашната победа над Лос Анджелес Лейкерс ја оствари 52-та сезонска победа и ја продолжија трката со Голден Стејт Вориорс за челната позиција во НБА лигата. Македонскиот интернационалец Перо Антич надпреварот го започна во стартната петторка и одигра нешто повеќе од 23 минути, а за тоа време реализираше 3 поени, 6 скока и 2 асистенции. Тренерот Баден Холцер се реши да ги одмори Милсап, Тик и Керол. Во нивно отсутство на ефикасен беше Денис Шредер со 24 постигнати поени, на кој додаде 3 скока и 10 асистенции, додека Ал Харфорд запиша 21 поен, 5 скока и 3 асистенции. Кај Лейкерси на ефикасни беа Карлос Бузер и Ед Дейвис со по 13 постигнати поени. Надпревар заврши с резултат од 86:91. Кливленд на гостински терен го совлада Орландо со резултат од 108-123.
Во Кливленд повторно ефикасен беше Кайри Ирвинг со 33 постигнати поени, на кој додаде и 4 скока, додека Джейар Смит реализираше 25 поени. Кралот Леброн Джеймс допринесе за победата со дабл-дабл учинок, односно реализирани 21 поен, 8 скока и 13 асистенци. Кај Орландо прво име во статистиката беше Виктор Оладипо со 25 постигнати поени, додека Тобиас Харис и Никола Вучевич реализираа по 24, односно 22 поени. На останатите 6 надпревари се постигнаа следниви резултати. Оклахома Чикаго 109-100, Лос Анджелес Клиперс Хјустон 98-100, Нью Орлеанс Денвер 111-118, Сан Антонио Минесота 123-97, Торонто Портланд 97-113 и Феникс Нью Йорк 102-89. Времето во Македонија ќе биде сончево и релативно топло со мала до умерена облачност. Ќе дува слаб ветер претежно од југоисточен правец. Температурата ќе се движи од 5 до 17 степени. На О2 следува метео. Почитувани, на телевизија О2 го следевте второто издание на Дневникот. Флеш вестите се во 23 часот, а во 21 часот и 30 минути. Ке имате можност да проследите една приказна за животот што ви дава, но и што ви зема се, или премиера на играниот филм Хелен. Останете со програмата на телевизија О2. Пријатна вечер.